Јас сум Бернија Шерифовска, доаѓам од Скопје, имам 18 години и се занимавам со џудо. Со овој спорт се занимавам веќе 8 години. Студирам медицина, значи на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Па, жена спортист во Македонија е привилегија, бидејќи си различно гледана од сите други околу тебе, а како сите те гледаат со почит. Па, најважно во спортот е максималната посветеност на тренинзи, на натпревари и давање максимум во секој дел од овој спорт. Па, вода пиеме негде околу 3 литри. Значи, со правилен распоред на времето може да се стигне сѐ. Иако студирам на тежок факултет, мислам дека како до сега ми оди многу добро, имам време и за дружба и за сѐ. Морам да кажам дека џудото во опсег на тоа задругарство е, значи, еден од најважните, затоа што со џудото се шета насекаде. Скоро секоја недела може да имаат натпревари, особено малите генерации, во сите соседни држави, а и подалеку. И, значи, е еден од спортовите каде што дружбата е најголема, можам да кажам. Пелистерка е сила. Успешен доктор и џудист. Па, најчесто ме мотивираат тие што се по транс. Станга ми е омилена песна. Си бара своја жртва во сите полиња.